Па почнуваме со наводнување од крајот на март, значи почетокот на април. Проблемот што беше големиот го надминавме, го решивме. Во тој поглед мислам дека нема да има проблем. Спремни сме за да ги обслужуваме земјоделците. Мислам дека нема да имаме проблем и да има проблем ги решаваме вод. Наплатата е многу добра. Наплатата е многу добра. Досега имаме наплата за наводнување околу 80%. Сметам дека може да појдеме до 95%, може и 98 тука некаде. Имаме за 25-та година 570 хектари обработливо земјиште, каде што имаат луѓето направено договори, а иначе имаме површина околу 2700 хектари за наводнување. И може да ги обслужиме сите земјоделци. Слободно нека сејат, нека работат, нема проблем.